Драг Рако, пролетта ти носи можност да ги ослободиш старите товари и да ја отвориш вратата за нови искуства. Ова е период на емоционално чистење, но и на создавање нова енергија во твојот живот. Ќе почувствуваш силна потреба за хармонија, љубов и вистински односи. Работа и финансии. Во кариерата можеш да очекуваш стабилен раст, но ќе мора да донесеш некои важни одлуки. Ако си размислувал за промена, оваа пролет ќе ти даде шанса да направиш чекор напред. Финансиски, ова е добар период да ги преиспиташ своите приоритети. Ќе имаш можност да ги зголемиш приходите, но внимавај на непотребни трошоци. Совет. Верувај во своите способности. Успехот ќе дојде ако се ослободиш од сомнежите. Љубов и односи. Љубовта ти носи длабоки емоции, но и потреба за баланс. Ако си во врска, ќе почувствуваш желба за поголема блискост и сигурност. Ако партнерот е на иста бранова должина, ова може да биде прекрасен период за зајакнување на врската. А ако си слободен, можно е да запознаеш личност која ќе внесе спокојство и љубов во твојот живот. Совет: отвори го срцето, но постави јасни граници. Не се враќај на старите шаблони. Здравје и енергија. Пролетта ќе ти донесе енергија, но ќе треба да посветиш внимание на своето емоционално здравје. А совет е: прошетките во природа и јогата ќе ти помогнат да ја задржиш рамнотежата. Заклучок за периодов е дека нови можности постојат во љубовта и кариерата. Пролетта ти носи шанса за раст, но ќе треба да направиш избори кои ќе ти донесат вистинска среќа. И верувај во себе и не дозволувај стравот да те сопре. Ви благодарам.